Бројот на заболениот грип е во континуиран пораст. Вирусот брзо се шири, а ординациите на матичните лекари се преполни со пациенти. Деновиот Центарот за јавно здравје потврдија дека има големо зголемување на болниот грип во Велес. Огромен е бројот на пациенти кај кои грипот предизвикали компликации како бронхити и пневмонии, па се упатени на инфективното одделение во Велешката болница. Капацитетот на одделението е исполнет заради што голем бројот пациентите доаѓаат на дневна терапија. И има многу лица со компликации од грипот, значи најчесто се тоа бронхопневмонии, така да и инфективното одделение е на вистина претрпано со лица кои што и лежат и на дневна болница се, значи максимални напори се вложуваат да сите лица се услужат, ни едно лице да не биде испуштено или да не биде услужено како што треба, да не му се даде соодветна помош. Од Центарот за јавно здравје вела дека мошне важно е во овој период да се води евиденција на тоа како се движи бројката на болниот грип. Ние не можеме точниот број да го добиеме, меѓутоа ако се обрне внимание кон соодветно пријавување, а се пријавува секој понеделник, се пријавува за претходната недела на неделен извештај, специјален неделен извештај има, на кој што се пишува во текот на целата недела колка бил бројот на заболените од грип. Значи апелирам до сите матични доктори да обрнат внимание многу и доследно да го пријават бројот на лица кои што кај нив доаѓаат со клиничка слика на грип. И матичните лекари потврдуваат дека секојдневно доаѓаат десетици нови пациенти кај кои е диагностициран грип. Според председателката на Сдруженијето на приватни лекари Лилија Чолакова-Дервишова, во вакви моменти подобро е матичните лекари да испраќаат извештаи на дневна наместо на неделна основа. Поради грипот, значително е намален и бројот на деца во одделенијата во училиштата во градот. Намалување на бројот на присутни деца има и во детската градинка. Лекарите апелираат граѓаните да ги применуваат советите за здрава исхрана, консумирање на што повеќе течности и избегнување на присуство во затворени простории со поголема концентрација на луѓе.